Во изминатите 24 часа се регистрирани 25 нови случаи на ковид-19, а само еден од нив е на територијата на градот Велес. Од 17 оздравени, исто така само еден од нив е од Велес. Заклучно со ова, во нашиот град од почетокот на епидемијата има 128 ковид диагностицирани пациенти, а бројот на активни случаи е 40. Ковид-19 во нашиот град резултираше со девет смртни случаи. На инфективните одделенија во Велес, Куманово, Прилеп и Охрид се хоспитализирани 40 пациенти, позитивни и сомнителни на ковид-19, известуваат од Министерството за здравство. Министерот доктор Венко Филипче апелира до граѓаните да ги почитуваат мерките за носење маска, дезинфекција на рацете и одржување дистанца, во спротивно следуваат казни за нивно непочитување. Сакам да кажам дека сме целосно подготвени да се носиме со ситуацијата. Во овој момент епидемијата, исто како и до сега, е целосно под контрола. Сега имаме и многу добри страни од претходните силни карантински мерки, и тоа што не работат школите и градинките, и тоа што се затворени границите. Очигледно е дека вирусот е тука, дека ќе биде тука, веројатно ќе ја чекаме исто како и целиот свет, и вакцината, и стекнувањето на колективниот имунитет, меѓутоа тоа сѐ уште далеку. Така да, огромен дел во борбата со вирусот сега, како и досега, паѓа на граѓаните, на нивната свест, да се почитуваат сите превентивни мерки, да се носат маските, да се одржува физичката дистанца, често да се мијат рацете и да се дезинфицираат. И сакам на секој еден граѓанин да му биде јасно дека сите сме одговорни за нашето здравје, со тоа го штитиме и здравјето на нашите најблиски, а со тоа и колективното здравје. Само со придржување до превентивните мерки ќе ставиме крај на ширење на вирусот.